Ловот на диви свиньи заврши трагично за 40-годишниот Жан Иванов од Струмич-Корич. Тој вчера бил дел од поголема група ловџии кои ловеле во шумата во близина на браната водоча. Иванов не бил ловџија, ниту носел пушка, туку со кучиње трагачи им помагал на ловџиите да ги пронајдат дувлата со свиньи. Откако привршиле со ловот, околу 14:30 часот, ловџија го пронашол Иванов застрелан, но поради непристапниот терен, повеќе од 2 часа им требало да го пренесат во Струмичката болница. Од Струмичката болница велат дека повредениот вчера попладне бил донесен со прострелна рана на главата, која што била голема околу 3 сантиметри. Сачмата успеала да го пробие черепот и се заглавила во мозокот. Лицето било се уште живо кога е донесено во болницата, но поради сериозноста на повредите и по реанимацијата е констатирана смрт. Од МВР не даваат детали за инцидентот, бидејќи денеска вршат увид на терен и балистичко вештачење.